Dobar den, počitovani naši gledači i slušatelji na programata Vo Fokus su Silvana Pavlovska. Ova programa se emituva od Melbourne, Australija. Denes se 3. juli 2024. godina i bi sakala ušte od sami od početok da vi go čestitam naši od golem praznik, Sveti Naum, Ohridski čudotvorec i ispolnuvanje na site vaši želbi za dobro zdravje, za radost, ljubov, sloga i mir među nas, makedonski od narod i po široko. Denes bi sakale da razgledame tema koja što je aktuelna i je aktuelna nekoliko godini, za koja što imame zboruvano i snimeno mnogu emisiji posveteni na ta tema, a to je dogovor od Prespa, potpišano od strana na Makedonija i isto tako na Helenskata Republika. Da, ušte od sami od početok, da spomnam deka se raboti za jedna vest koja što beše objavena na 1. juli, koja što bi sakala vo celost da vi ja pročitam, i isto taka reakcija okolo izjavite što bea dadeni pred nekoj den povrzani s ova vest za koja što ke ve izvestam. Tako da počnuvame prvim so objavata ili vesta što beše dadena vo eterot na 1. juli 2024. godina, portalot Republika Makedonija go objavi sljednoto. Citiram. Premijerot Hristijan Mickovski deneska istakna deka prespanskiot dogovor je realnost i del od ustavniot i pravniot poredok na zemljata, a dogovorot za dobro sosedstvo je veće repregovaran. Со додавањето на така наречениот француски предлог, од кој произлегуваат уставните измени, поради што, како што рече тој, не гледа причина зошто кон него да не се додаде некаков друг предлог, што ќе ги опфати барањата на македонскиот народ. Ова го изјави денеска Мицковски, коментирајќи ја изјавата на американската амбасадорка Анджела Агелер, која во интервју за Радио Слободна Европа рече дека одново преговори нема ниту за Преспа, ниту со Бугарија за ЕУ. Тие договори се веќе направени и нема одново преговарање за поредок кон ЕУ. Што се однесува до Преспа, ние уште пред многу години го имаме кажано нашиот став, а тоа е дека тој договор е реалност и е дел од уставниот и правниот поредок на Македонија како држава и тука никој не треба да има некаква или никаква дилема, а што се однесува во уставните измени кои се дел од така наречениот француски предлог, кој што е додаток на договорот за добрососедство, односно репреговарање на договорот за добрососедство и во однос на тоа, нашиот став го знаете, дека диктати и ултиматуми не преговараме. Така што ако може договорот за добрососедство да биде репреговаран и на него да му се даде така наречен француски предлог, не гледам причина зошто да не се додаде некој француски предлог плюс или некој друг предлог кој ќе ги опфати барањата на македонскиот народ, на македонците во Бугарија, изјави Мицковски, одговарајќи на новинарските прашања на поставување камен темелник на нова детска градинка во населбата Бутел во Скопје. Мицковски нагласи дека не може да водат политика на двојни стандарди и оти се бара промена на уставот за неколку стотини наши сограѓани кои се декларираат како бугари, тогаш треба да се земат предвид и правата на македонците во Бугарија. Не можеме да видиме да водиме политика на двојни стандарди ако бараме промена во уставот во Македонија за неколку стотини наши сограѓани кои за себе велат дека се дел од бугарската заедница. Тогаш треба да видиме што станува со овие или оние граѓани кај нашиот источен сосед кои што велат дека се дел од македонската заедница. Треба да си го поставиме прашањето зошто тие бараат да бидат дел од македонскиот устав, дали нечии човекови права се загрозени. Ако е така, тогаш треба да видиме во Европа која е таа институција која е одговорна да денес одлука, да донесе одлука, чии човекови права се нарушени или не се. Тоа е Европскиот суд за човекови права
Iako je poglednete deneska situacijata ili sportski, da se izrazam, semafor, otkje vidite rezultat 14 prema 0. Odnosno, imate 14 presudi za makedonskata zajednica u Bugarija, čiji što prava se ili ograničeni ili narušeni i 0 za bugarskata zajednica u Makedonija. Tako što morame da imame politika koja ne se temeli na dvojni standardi. Takva politika vodi ova nova vlada predvodena od VMRO DPMNE i se nadevam i se dodeka sum jas predsedatel nemam namera da vodam politika na dvojni aršini, reče Mickovski. Togi okarakterizira kako čudni izjavite koji doagjat od oficijalna Sofija, osobeno od predsedatel od Rade koji, kako što reče, dava izjavi koji poveće prilegat na srednji od vek otkoliko na 21. od vek. Čovek od političar koji vo 21. od vek za sebe veli deka je evropski političar, a na golema scena gi ukinuva čovekovite prava na jedna zajednica koja vo sredinata na minati od vek beše delo od popisnata lista kaj naši od istočen sosed, makedonskata zajednica veli deka nije sme bile protiv bugarskata zajednica. Nikoj ne je protiv bugarskata zajednica, nije gi počitujeme tije nekoliko stotina naših sograđani koji vela deka se delo od bugarskata zajednica, no barame od predsedatelot na Bugarija da gi počituva malcinskite i čovekovite prava na makedonskata zajednica, reče Mickovski. A Geler vo intervju to posoči deka građanite od novata vlada treba da bara transparentnost i spravuvanje so korupcijata, naglasujući deka sekogaš postoji rizik od vlezna koroziven kapital i deka vlasta treba da odgovori na site prašanja. Da bidam mnogo jasna, dogovorot od prespa beše apsolutno istorijski za državata. Znam дека беше исклучително тешко за многу луѓе во државата да прифатат промена на името, но тоа беше меѓународен договор со кој тогашната влада и многу во меѓународната заедница се согласија. Ние секако бевме дел од тој процес и ние аплаудиравме. Тоа е нешто што и помогна на Македонија сега да влезе во НАТО и доби многу можности за да напредува во Европската Унија. Бевме многу задоволни што новиот премиер и неговите министри кажаа северна во заклетвата. Тоа е од клучна важност и е фундаментален дел од договорот. Сега многу внимателно ќе следиме како се почитува. Но како што веќе кажав и кажавме дека со почитување на договорот од Преспа, што е клучно и секако има начин и приоритет за нас во Скопје, во Американската амбасада и во Вашингтон е да се премине на многу од тие важни, многу важни приоритети за кои треба да се зборува ова земја. Чувствувам дека има одредено количество на одвлекување, на вниманието и собирање поени од тоа кој што и кога кажал, но важно е да се почитуваат меѓународните договори за кои премиерот кажа дека ќе го стори и да одиме напред и да ги имаме многу важните разговори, изјави Агелер. Ете, оваа вест беше објавена на 1. јули оваа година на порталот Република Македонија, која што вие дадовме во целост. Е, сега, да се обратам на реакцијата што ја добивме од господинот Игор Јанев. Ве молам само за мало внимание. Ви благодарам. Одиме понатаму, ја слушате програмата на YouTube на во фокус со Силвана Павловска. Јас сум Силвана Павловска и оваа програма се емитува на YouTube каналот од Мелбурн, Австралија. Професорот доктор Игор Јанев веднаш реагираше на изјавите што беа дадени овие денови од страна на Мицковски посебно, и тој во неговото сообщение до нас, тоа е In Focus со Силвана Павловска, не извести за следното. Катастрофален етички пад на Мицковски и неговата комплетна делегитимизација, простете. Последната изјава на Мицковски даде на медиумите, тој се посочува на ова објава што веќе јас ја прочитав пред малку,
na portalot Republika. Predstavuva za site rodoljubivi Makedonci, a i za mene čisto razočarovanje. Imeno Mickovski objavi deka, citirame, što se odnesla do prespani, ušte pred mnogu godini go imame kaženo naši odstav, a to je deka toj dogovor je realnost i je del od ustavniot i pravniot poredok na Makedonija. Kraj na citatot. A pred samo mesec dena celata partija promoviraše parola, citiram, nikogaš severna, samo Makedonija. Kraj na citatot. Pa i na samata inauguracija profesor Siljanovska namerno dade izjava bez identitetski od prefiks so koji našata država i nacija protivno na imperativnite normi od međunarodno pravo je denominirana. Mickovski vo jedan mig najavi isti očekor pri inauguracijata na premijerot i vlada, no kako što vidovme se premisli. Ovo go napravi pod stransko vlijanje, a kako što počino doznavame pod pritisokot na Sojedinetite Amerikanski državi. Vo vrska se ova nemoralna egzibicija na novijot premijer, za mene lično predstavuva najgolemo iznenaduvanje negovoto beskrupolozno učestvo vo forsiranje na novata vo navodnici realistička krajna navodnici ideologija so koja site nije Makedonci bezuslovno mora da prifatime navredljiva dodavka pred identitetot, odnosno legitimno to nacionalno ime. Prišto vakva ta dodavka vojedno pravno predstavuva zadolžitelen identitetski prefiks nelegalnata etnocidna kategorija. So koja nije nacionalno se negirame kako Makedonci. Imeno prefiksot pred originalniot i legitimniot identitet predstavuva pravnata negacija i anulacija na identitetot. Vo zagrada makedonskiot, tako što site makedonski termini i kategoriji stanuvat grčki. Vo zagrada univerzalni kategoriji, odnosno univerzalno priznanje. Zatvorena je zagradata. Imeno prefiksot vo navodnici severna. Vo prespanski dogovor ima za funkcija da izvrši distinkcija među grčka kako verodostojna ili prava Makedonija, vo zagrada univerzalno priznajena, i lokalnata pod navodnici Makedonija, koja od sami od ovoj fakt ne je pravna ili ne je prava. To je univerzalno nepriznajena vo zagradi, a sok sami od ovoj fakt deka je od lokalen karakter, ta je veštačkata i univerzalno nelegitimna. Otamu prekudadena referenca prefiksot pred identitetot proizleguva pravno veštačkata novo sozdadena vo navodnici Republika Severna Makedonija, kraj navodnici, bez osnov vo narodniot legitimitet i narodnata suverena volja. Vakvata vgradena referenca so osnovnata cel da go modificira nacionalniot identitet sekogaš je nelegalna, bidejki je sprotivna na principite na kulturniot suverenitet, kako i opštite principi na suverenitetot nemešanje vo natrešnite i nadvorešnite raboti, a posebno principot na samoopredeluvanje i samoidentifikacija na nacijata. Novo sozdadeni od identitet koji Makedonci otvrluva so golemo mnozistvo nema nikakva dopirna točka so istorijskata geneza, a prefiks od dogovorno nametnat je očigledno nelegalen. Prefiks od koji spored prespanski od dogovor treba da sozdava distinkcija ima pravno zamevši karakter na negacijata na izvorniot identitet makedonski, bideki identitetot na grčkite makedonci, vo zagradi prišto ovde makedonci se grci, se zatvara zagrada, se tretira kako univerzalno, vo zagrada vo objedinetite naciji, priznat. So drugi zborovi prefiksot e kulturocidna negacija na legitimniot narodeni nacionalen identitet, odnosno naš izvoren identitet. Začuduva da se so site svoji pravnici, Mickovski nemaše kapacitet da razbere ona što i na običen laik makedonec ne, mu je veke jasno, a to je deka dogovorot od prespa
игнорирајќи принципите на културниот суверенитет, е нелегален акт. Понатаму, наместо преспанскиот договор да го третира како нелегален договор, Мицкоски промовира легитимитетот на истиот под парола и флоскула дека истиот е реалност, односно дека мора да се прифати од сите во Македонија како легален акт. На овој начин Мицкоски и со него целото раководство на ВМРО-ДПМНЕ го манипулира македонскиот народ, сака да ја легализира дивоградбата во наводници Северна и сака всушност истото како и грците и Соединетите Американски држави. А тоа е македонскиот народ да се навикне на ново создадениот антимакедонски идентитет, односно анихилација и анулација на идентитетот. Моето разочарување со Мицкоски е не само во неговата политичка и правна нестручност, па ако сакате и неписменост, туку и во неговата аматерска наивност, која се базира на фактот што тој на вистина мисли дека ќе може идентитетски да ги трансформира македонци, во заграда зборуваме за сите македонци, во несаканиот и нелегитимниот нов идентитет. Зборува и ова ќе постигне со неговата доктрина на во наводници реалност која мора да се прифати, крај на наводници. Според моето убедување, вели професор доктор Игор Јанев, новиот наметнат идентитет македонците со над 90% отфрлуваат. Ваков предавнички дискурс само покажува дека целата песна за македонизмот била макијавелистички само средство за победа на изборите и добивање на фотели или високи функции како цел. Во заграда, според максимата, цитирам, цел оправдува средството. Крај на цитат, крај на заграда. Со својата прокламирана идеологија, Мицкоски покажа лицемерие без крај, и така самиот се делегитимираше како лидер на македонците. За мене тоа е само еден беспринципиелен конвертит кој нелегалната стварност ради собствените интереси сака да прикаже како новата реалност во која Орвеловски, во цитирам, македонец мора да разбере дека всушност не е македонец. Крај на цитатот, туку нешто друго. Посебно ме изненадува и дека председателката Силјановска, слично како и Мицкоски, не гледа дека договорот од Преспа има и асимилаторска нелегална димензија. Со самиот факт што, негирајќи го собствениот идентитет до нула, се воспоставуваат сите услови за асимилацијата, која допрво ќе гледаме во Грција во врска со нашето малцинство таму. И председателката и премиерот всушност не разбираат дека спогодбата од Преспа е како културоциден и етноциден акт најсрамен договор во историјата на цивилизацијата. Со ваков доховорно редефиниран национален идентитет на очигледен начин се крши темелен правен принцип на дигнитетот на народот и нацијата. Ова за Мицкоски, како и начелата на јавен морал, во заграда универзалните, но и уставните, локални принципи, очигледно останува непознато подручје од правото и етиката. Тоа е изјавата на професор доктор Игор Јанев, насловена катастрофален етнички пад на Мицкоски, неговата комплетна делегитимизација која што добивме неколку минути пред објавување на овој ова програма на YouTube In Focus или Во Фокус со Силвана Павловска. Само за подсетување дека народот наш, македонски, во Австралија и ширум светот, вклучувајќи го народот наш во Македонија, ги прати многу настаните што се случуваат во Македонија, кои што изјавува и затоа спремни сме да ви дадеме реакции и од видни личности, како што е професор доктор Игор Јанев, стручњак, за
za pravo, međunarodno pravo, koji što ima napisano trud izdaden lanskata godina 2023. za kogo vo celost imame posveteno повеќе од 30 емисии кои што можете вие да ги следите на мојот YouTube канал. Ве повикувам, ако некој од владата сака да даде одговор или одзив или реакција во врска со ова што се објавува овде на овој канал, слободно тоа можете да го направите, се обратите до нас директно. Ви благодарам за вашето внимание, ве поздравувам од Мелбурн, Австралија и уште еднаш честит да ни биде празникот Свети Наум Охридски од мене, од се срце, до гледање до следната наша програма. Пријатно!